Со одличен концерт, огромна музичка сцена и многу, многу забава, синоќа во Прилеп Прилепска пиварница одбележа 100 години од своето постоење. Публиката ја забавуваа ДНК, Тропико Бенд и Марија Шерифовиќ, а пивата Златен дап и Крали Марко од 0,5 литри се продаваа по символична цена од само 50 денари. Значи, чим 100 години продаваат пиво, значи, многу народ го пие, значи, на тој народ му се свиѓа тоа пиво. Во оваа земја 20 години да издржиш, треба спомени да ти издржат, не па 100 години. Не 100, ја верувам дека уште стотици години ќе траат, затоа што имаат многу добро пиво. Jako poznata publika, već smo stari drugari, družimo se dugo. Želim da čestitam rođendan 100. Prilepskoj pivarnici. I radujem se dolasku u Makedoniju, vi ste dobri, mili i topli ljudi. I topli ljudi. To je jako važno, pošto onako gde god da odem, ljudi su sve hladniji i hladniji. Граѓаните кои ги имаше од цела Македонија и го честитаа овој значаен јубилеј на Прилепска пиварница и уште еднаш потенцираа дека Прилеп ги има најдобрите домашни пива, Златен дап и Крали Марко. Супер е забавата, одлично е, супер организација. Супер, одлично, одлично, атмосферата е супер. Прекрасно. Добар избор, ја чекаме Марија и така, исто и ДНК. Пивото е едно од најдобро, прилепското пиво во Македонија. Да, Крали Марко да пија, само и дап, друго, најубавото пиво. Прилепска пиварница е вистинска македонска гордост, затоа што ретки се компаниите, не само кај нас, туку и во поширокиот регион, кои што можат да се пофалат со еден век постоење.